Мандатот на сегашните градоначалници и советниците да биде продолжен до изборите на новите членови на советите и градоначалниците, а локалните избори да се одржат во првата половина на октомври. Ова е епилогот од денешната координација на парламентарните партии кај Талат Џафери. На координацијата присуствуваа представници на СДСМ и коалицијата, ДУИ, БЕСА, Алијанса за албанците и ДПА, а ВМРО-ДПМН, како што и претходно најави, немаше представник на состанокот. Во соопштението по координацијата стои дека партиите се договориле дека од исклучителен приоритет за Република Македонија е постигнувањето договор за донесување на предлог закон за изменување и дополнување на изборниот законник, со кој одржувањето на локалните избори ќе биде предвидено за првата половина во октомври, а мандатот на сегашните градоначалници и советници ќе биде продолжен до изборот на новите членови на советите и градоначалниците. Од кабинетот на Џафери информираа дека бил запознат со заклучоците од неформалната средба на представниците на политичките партии, која се одржа во саботата на 13 мај, и бил известен дека партиите се согласуваат расправата по предлог законот да биде ефикасна и да се исклучи секаква можност за нејзино непотребно одложување. Мандатот на градоначалниците и советниците истекува денеска. Од ВМРО-ДПМН претходно понудија 3 датуми како можност за одржување на локалните избори: 2 јули, 17 или 24 септември, или како краен рок 15 октомври. Одложувањето што го прави СДСМ, велат, е поради нивниот страф од пораз. СДС секој ден со својата деструктивна и антидржавна политика, манипулирајќи го македонскиот народ, покажува дека не се грижи за граѓаните, туку само за да дојде на власт по секоја цена, велат од ВМРО-ДПМН. Прифатија платформа од туѓа држава, се обидоа незаконски да изберат председател на собранието, а сега бараат изговори само да не се одржат локалните избори кои се редовни и во овој момент неопходни. СДСМ пак во соопштение побара председателот Ѓорѓе Иванов итно да го додели мандатот за состав на нова влада, зашто од денеска, нагласува партијата, се доведуваат во прашање екзистенциите на вработените во општинските администрации, сервисите и услугите за граѓаните. Министерството за локална самоуправа исто така апелираше до парламентарните политички партии и до сите надлежни институции, а пред се до Собранието на Македонија, итно да се најде начин за деблокирање на работата на органите и на општините и на градот Скопје, преку законско продолжување на мандатите на градоначалниците и на членовите на советите до одржувањето на локалните избори.